Вчера во библиотеката Искра беше промовирана осмата поред книга Афоризми од авторот Атанас Крлевски со наслов Мисли без крлушки. Книга која содржи околу 500 афоризми инспирирани од животот, конкретно за делото од изјавата на авторот. И ја промовира мојата осма книга Афоризми Мисли со крлушки. Книгата содржи околу 500 афоризми, поделени во три циклуси, циклус за човекот, циклус за жената и циклус за сатиричен циклус со политиката. Како и сите други книги, оваа книга е напишена така во тој стил. Инаку, ова е осма поред. Инспирацијата е наоѓам во животот, скоро на сите афоризми. И јас сум наблюдувач на животот и токму така и ги пишувам афоризмите. Значи, ги запишувам од самите настани и случаи во животот. Промотор на книгата беше афористичарот Јане Атанасов, а рецензент Ацо Ѓоргиев. Промоцијата се одржа во организација на афористичката репрезентација на Македонија.